Врнежите од дожд добредојдени за земјоделците, значат берекет и се надеваат на подобра година. Тоа значи дека за десетина дена ќе започне новата сеидба на јачменот и пченицата, со што се надеваат дека оваа година ќе имаат подобар квалитет и поголем род. Овие дождове се добродојдени, берекет шо викат, има низ цела држава падна отприлика од 30 до 70 литра, Штипско да речеме околу 60 на литра има дожд, што значи за неколку дена и тие површини што не беа изорани, да се изорат и ќе почне за 15 на дена со сеидбата. Дополнителна надеж влева новата средба на земјоделците со министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство, каде се дефинирани новитети околу субвенционирањето. Серафимов вели дека цената е делумно задоволителна за земјоделците, но се надева дека со овие измени ќе има поголеми површини засејани со пченица и јачмен. Исто и за предадена пченица или јачмен, до сега беше по 3 тона, сега ќе биде по 3,5 тона по хектар продадено. А иначе, субвенциите остануваат исти, 6 илјадарки основни, плюс 7.000 денара и 6.000 денара за продадено, со таа разлика што викаме од оваа година ќе биде по 3,5 тона, нема да биде 3 тона по хектар. И од следната година, сите што ќе сеат без семенска, со меркантил, нема да има субвенции. Субвенции може да земат само тие што ќе сеат со сертифициран семенски материјал. Јачменот изминатиот период се продаваше по цена од 9 до 10 денари за килограм, што беше далеку од исплатливо за земјоделците.